Единствениот лек за COVID-19 во форма на таблети ќе биде достапен и во Македонија. Кога точно молнупиравирот ќе го има во аптиките и колку ќе чини не се знае, но властите ја започнаа постапката за набавка. Молнупиравирот може да се зема само во првите 5 дена од диагностицирање на вирусот, а досегашните клинички испитувања покажуваат дека хоспитализацијата со овој лек се намалува за 50%. Според микробиологот професор доктор Никола Пановски, за употреба на овој лек треба да има итно достапни тестирања на државно, оти додека се чека за PCR тест ќе мине периодот кога треба да се зема лекот. Дополнителни дилеми се кои од граѓаните треба да има предност за да го земе овој лек. Некој го кажуваат и дека е конечно решение на проблемот. Мито етички дилеми колку сакате. Значи треба да одберете пациенти кои ќе го примат. Мито прво што треба министерството да направи пред да дојде лекот, ако сака колку толку да има равноправност кај граѓаните, а кај не знаете колка е се разликите во примањата и во можностите економски на луѓето, е да дозволи тестирање, тоа што требаше го направи уште пред година и пол, под од средства на фондот во приватните лаборатории. Зошто? А што вреди ако вие сега денес одидете на доктор, сте позитивни, а сте со симптоми и ви речат во среда ви закажеш. Вие кои ќе испаднете у среда позитивен, не сте веќе за лекот. Овој лек, вели доктор Пановски, државата треба да го набави, иако една терапија, 5 дена по 2 таблети, чини 700 долари. Сепак, граѓаните мора да знаат, оти овие таблети не се замена за вакцината. Може да делува, да действува, особено ако се иде преку фондот, што не знам како ќе оди, значи тоа е многу тешко, и во кој степен да намали потреба од вакцинација, да луѓето речат, еве, ако добиам, ќе се напијам од лекот. Овој лек не е замена за вакцина, треба да иде едно со друго заедно. Значи, вакцината треба да продолжи, прво вакцината е многу поевтина, а не постои лек што е потоксичен, што е помалку токсичен од вакцините. Во однос на епидемиолошката состојба, доктор Пановски очекува зголемување на дневниот број на заразени во наредниот период, но не и силен есенски бран.